Добро дојдовте и денеска во Фактор Здравје со новата тема, новата гостинка и новиот предизвик повторно да се дружиме заедно. Денешната тема повторно ќе биде насочена кон новороденчињата, односно она што означува нов свет и секоја желба исполнување на двајцата партнери. Да, и денеска ќе продолжиме со работката со Newborn Clinic, новиот центар за плодност кој што е достапен и веќе референтен по својата успешност и препознатливост. Деталите следуваат по првиот блок реклами, а како најава јас само ќе споменам дека имаме ново лице и нов стручен гостин кој што доаѓа токму од Newborn Clinic. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Силен имунитет за здраво детство. Get Kids. Приватна здравствена установа по стоматологија. Ургентен стоматолошки центар. Специјалистичка установа по орална хирургија. Нова Дентал Груп Скопје. Закажете термин на 2060666 и на 2060999. Имав син 2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека син 2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант G132 плюс натурал со објаснување дека вирусите во кои што спаѓа и HPV вирусот се уништуваат со антиоксиданси. После 3-месечна терапија на антиоксидансот G132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе син. Денес се чувствувам здраво, имунитетот ми е во подобра ситуација, а стресот го контролирам. Сето тоа благодарение на G132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Кога зборуваме за новиот центар за плодност Newborn Clinic, должност моја е да ве подсетам како можете да дојдете во контакт со тимот на оваа болница. Директниот телефонски контакт можете да го остварите на 02-2734-750 или да се јавите на телефонскиот број 077-443-443, да ги контактирате на социјалните мрежи или на нивната страница на глобалната мрежа newbornclinic.com.mk или директно да се обратите во оваа институција на булеварот Борис Трајковски 44 во насока на населбата Драчево во Скопје. Реков и уште еднаш ке повторам дека денеска како тема ви ја нудиме како да успешно инвитро, а оваа тема денеска ќе обработиме со уште едно референтно лице кое што за прв пат гостува во името на Newborn Clinic денес во Фактор Здравје. И посакувам добар ден и добре дојдете на доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер. Благодарам што сте со нас и како сте ви ова попладне. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Добри сме, да, добро работиме. Многу ми е драго заради тоа, успешните резултати и веќе неколку зачнати бременности кои што ги очекувате да се породат септември-октомври, зборуваат во позитивна насока. И денеска би рекол, ке зборуваме во позитивен аспект за инвитрото или биолошки подпомогнатото оплодување. Па кога зборуваме за едно успешно инвитро, бидејќи како референтна веќе болница, што Newborn Clinic нуди за вашите потенцијални нели клиенти, односно пациентки пред се жени кои што за прв пат ќе дојдат во контакт конкретно со вас како гинеколог по специјалност.
Вака, Newborn Clinic е најнов центар, значи, со кој што кој ја третира неплодноста кај паровите. Не мора да бидат брачни парови, односно, нели, ја третира да, кај партнерите. Машката неплодност и женската неплодност. Со тоа што сме најнов центар, нудиме и најнови технологии, во, нели, кои што исто така сметаме дека и другите центри ќе полека-полека ќе ги стигнат и тие технологии. Кој е нашиот пристап поинаков, да кажеме, од другите центри кои што се бават со овој проблем? Ги третираме пациентите холистички. Значи, не ги третираме како бројка кој што има проблем со неплодност, туку ги третираме како пар кој што има и други, нели, здравствени проблеми или некакви, да речеме, други стресни ситуации, и кога така ќе се пристапи на еден пар, тогаш резултатот е многу поголем. Значи, не се третира само со оние општи познати медикаменти кои што се користат во стимулација на овулација, кои што се користат во процесите на инвитро, туку се пристапува малце пошироко. Значи, се пристапува со промена на начинот на живот, промена на начинот на исхрана, промена, значи, на комплетно хигиено-диететски режим, се припремаат тие пациенти и потоа се пристапува кон реализирање на некој од процедурите за биоподпомогнато оплодување. Заради тоа мислам дека имаме и поголем резултат, затоа што тоа е сепак проблем. Еден проблем кој што настанал заради повеќе промени, патолошки промени во организмот. Некогаш промената е исклучиво на психичка база, кај одредени парови, и кога тоа ќе успееме да го истретираме како што треба, доваѓа до успех. Оно што сакав само да го дополнаме, колегата ваш Биро Лајден, со кој што претходно разговаравме, токму и тоа го спомена, дека некогаш медикаментозна терапија не е потребна, туку само еден совет или поинаку гледање на работите, и би рекол позитивност во целата таа постапка, бидејќи ако вие лекарите само таа ја носите, сигурно дека нема да има резултат. Треба и партнерите да имаат холистички пристап, како што рековте, или во целина, баланс помеѓу вас, пациентите или клиентите, и мислите кои што ги имаат, би рекол. Дали се согласувате? Апсолутно. Значи, имаме пациентки, односно, не веќе издвојам една која што скоро се случи, 10 години третиран инфертилитет, односно стерилитет, неуспешно, сменет режим на исхрана, даден одредена витаминска терапија, која што знаевме дека има позитивен успех кај незе, и дојде до спонтано концепција, односно до спонтано забременување. Така да, не мора секоја пациентка и секој пар има свој пристап. Различен е пристапот. Не мора секогаш да се држиме до оние препораки стрикни кои што се однесуваат на инвитрото, и се трудиме прво да ги разбереме како луѓе, затоа повеќе пати и, нели, се гледаме на разговор, па потоа да откриеме кој е најдобриот начин, односно најдобриот пристап за третман на парот. Значи, инвитрото е многу суптилна работа, инвитрото, односно техниките на биоподпомогнатото оплодување. Тоа е пар кој што се соочува со неможност да оствари нешто што е, да речеме, најбитно во, за човекот. Значи, тука имаме еден комплексен проблем кој што влијае, нели, и на нивното психичко здравје. Самото психичко здравје не дозволува да дојде до позитивен резултат, затоа што таа спона помеѓу мозокот и репродуктивните органи се уште медицината не може да објасни, и што е тоа што, нели, мозокот, односно стресната ситуација, не дозволува да дојде до репродукција. На тој начин ние стануваме како еден вид на тим, гинекологот, ембриологот и парот кој што го третираме. Значи, парот го вклучуваме како дел од тимот, не како пациенти. И мислам дека тоа е основната причина зошто нашите пациенти се задоволни и зошто имаме позитивни резултати, а затоа на вистина за ова кратко време за кое што ние постоиме, и за кое што заради тоа што сме најнов центар и доваѓаат, да кажеме, најтешките случаи кај нас, имаат позитивен резултат. Несомнено и голема е поддршката. Сакавте уште нешто да кажете, повелете? Не, нема, тоа е во контекст на пристапот дека не е само лековите, не е само медицината, туку има и друго нешто на кое што треба секој лекар да обрати внимание кога третира пациент. Тоа сакав само да нагласам, имам впечаток кога се запознававме и кога договаравме не само со вас, туку и со вашиот колега, со целиот тим во Newborn Clinic, дека несебично ги делите советите и искуствата кои што ги имате од тие задоволни пациенти или клиенти, повторно ќе речам. Сакам да напоменам, кога веќе таа прва пациентка или контактот со партнерите ќе го остварите, кога ќе го лоцирате проблемот, што понатаму следува, кога веќе ќе се утврди
или има индикација за една од техниките на инвитро оплодување, како понатаму следи процедурата? Потребни ли се испитувања, скрининзи, следувања? Обично повеќето, како што нагласив, повеќето од паровите кои што се очуваат со овој проблем веќе поминале една, да кажам, турнеја по другите болници, веќе имаат позади себе искуство на 2-3, дури и повеќе неуспешни инвитро процедури. И резултатите се спремни, значи они ги носат тие резултати или историјата на болест. Не би сакала да ја кажам болест, затоа што тука не се работи за болест. Тука се работи за проблем кој што треба да се реши. Значи нормално дека се обраќа внимание максимално на тие прводиагностички процедури. Многу често ние гледаме и бараме некои диагностики кои што немаат директна и конкретна врска со проблемот на инфертилитет. Значи, ние бараме генетско испитување на парот, ние бараме генетско испитување за одредени болести кои што се познати во медицината дека можат да доведат до неплодност и кои што, ако се откријат, можат да се третираат и можат да доведат до успешна концепција, односно до успешно забременување. Исто така, ние правиме испитувања и на општата здравствена состојба на пациентите, затоа што репродуктивноста на еден организам е нешто најсуптилно. Треба организмот да биде во рамнотежа за да тоа функционира како што треба. Или секој дисбаланс на општата состојба прво може како знак да се одрази на репродуктивност, односно да се намали репродуктивноста на еден организам. Така да ни обраќаме внимание и на општото здравје, значи дали има некои други скриени болести кои што немаат директна врска со репродуктивните органи, ке кажам, за да се третира таа болест и потоа доваѓа до позитивен исход, независно дали тоа ќе биде некој од процедурите на биоподпомогнатото оплодување, дали е тоа инсеминација или инвитро оплодување, или пак ќе дојде до спонтана концепција, како што го кажувам примерот за пациентката, каде што откривме проблем од друга природа, го третиравме тој проблем и потоа дојде до спонтано забременување. Значи, болест која што нема да се манифестира, за да биде третирана, туку ќе биде сокриена, но како последица на таа болест, која друга обшта болест, исто така ќе биде и нерепродуктивност. Значи, бара од нас знаење и на општа медицина, не само да, убаво рековте, холистички пристап, не се лоцирате на гениталиите само. Ние многу од нас, од нашиот тим, се обучуваше и во други области, како што и во нутриционизмот, како дел од третирање на овој проблем. Затоа што овој проблем се третира на повеќе начини. Значи, не нормално фокусирани и субспециализирани во областта од медицината, т.е. од гинекологијата за инвитро фертилизација, но сепак и познавање друго за да имаме повеќе, поголем процент на позитивен исход од колку другите установи, да кажеме. Не само в Македонија, туку и нели во регионот. Уште еден аспект во однос на Newborn Clinic, рековте дека пристапот е мултидисциплинарен, вие, ембриологот и пациентите, односно клиентите кои што бараат помош и го решаваат нивниот проблем, ме интересира кога ќе се направат испитувања, бидејќи заради хормони, одредена недоволна резерва на јајцеклетки или ако е проблемот кај мажите, машкиот стерилитет, недоволен број на сперматозоиди, сето тоа го разговаравме со вашиот ембриолог, но ме интересира од ваш аспект кога ќе ги имате резултатите и кога имате индикација за инвитро, дали веднаш се почнува постапка или се прави инсеминација во некој случај, бидејќи и така како алатка му предходи, би рекол, на инвитро постапката. Очекуваме успех од инсеминацијата и тогаш ја правиме прво инсеминацијата. Или правиме неколку инсеминации, две или три инсеминации. Но наму каде што гледаме реално дека немаме успех, односно имаме многу мал процент успех од инсеминација, каде што, да кажеме, многу е намален бројот на сперматозоиди или морфологијата, тоест квалитетот на тие сперматозоиди не дозволува да очекуваме ние успех од таа инсеминација, или тоа е еден од најголемите проблеми на медицината денеска, односно на репродуктивната медицина, намалена значително резервата на овариумот и фактички ние не сакаме да губиме време со инсеминации, затоа што знаеме дека нема многу да доведе до да даде резултат, тогаш ние советуваме, даваме медицински извештај документ дека од инсеминацијата заради тие и тие причини не може да се очекува успех и дека парот е потребно во интерес на времето, нели, да веднаш оди на процедура на инвитро. Значи, доста од паровите се согласуваат со тоа и нормално кога доаѓаат да бараат помош, ги слушаат нашите совети и одат директно на инвитро процедура. Онаму каде што очекуваме барем 20 или 30% успех од инсеминација, обавезно е реализираме, затоа што сепак инсеминацијата е многу пократок процес, многу понеинвазивен процес и нормално
помала доза на хормони и побрзо прима, сигурно да. се завршува постапката. Е, така, и многу побрзо се завршува. Значи, не само за нас, како тим, како институција, е полесно и поедноставно, туку и за самиот пар е многу поедноставна процедура. Но многу ретко инсеминацијата доведува до успех. Значи, многу малку може инсеминацијата да го зголеми процентот на успех кај он пар кој што се соочува со неколку годишен стерилитет. Значи, мал е процентот, речеме за некаде 20-30%, може да ја зголеми ефикасноста, односно да доведе до забременување за разлика од спонтаното забременување, спонтаната концепција. Дури мислам и дека и 30% е голема бројка. Но во секој случај правиме инсеминација онаму каде што мислиме дека има одреден процент на успех, каде што би очекувале. Бидејќи рековте како стручно лице не сакате да губите време доколку има индикација за инвитро, каква теза вие застапувате? Дали секој циклус треба да се пробува кај господјата односно партнерката доколку има индикација за инвитро? Кој е вашиот став? Дали тоа води до успешно инвитро? Доколку има индикација за инвитро, нели нормално не е, ако има потреба да ја третираме посебно, па ќе нагласам пошто тоа е сега предизвикот на репродуктивната медицина на глобално ниво, на малената резерва на овариумот, затоа што тоа најмалце може да се третира во моментот и постојат некои да бидејќи жените се раѓаат, нели со одредена резерва која што опаѓа. Резерва која што опаѓа во текот и тука нема врска годините, значи нормално е да се очекува после 30-тата да биде намалена, но доста често се случува и во 20-ти години да бидат да дојдат со намалена, доста намалена овариална резерва. Постојат сега студии кои што се бават со и со стем клетки во третирање на овој проблем и третман со хормони предходно и со витаминска терапија кое што ние ја практикуваме и ние ја даваме таа терапија на нашите пациенти и на вистина можам да кажам дека имаме успех. Планираме и тоа да го публикуваме како еден научен труд, значи нашето искуство со таа терапија за зголемување на овариалната резерва. Значи, тоа е сигурно и предизвикот во тоа е предизвикот фактички во нашата работа точно. Ако има, ако е све во ред, почнуваме веднаш со процесот на стимулација, тоа се вика хиперстимулација на овулација. Нели потоа кога ќе добиеме доволен број, односно еден убав изглед на јајникот, правиме пункции, па потоа пунктираните јајни клетки се оплодуваат, односно на тие пунктирани јајни клетки веќе ембриологот, јас така викам, ја прави својата магија, значи. Па после тоа следи метода да тоа се сеќаваме тоа, тоа да, што веќе сте го збориле со Биро и потоа нели се прави ембриотрансферот. Доколку, значи гледаме дека тој јајник е со доста намалена резерва, доколку претходно била веќе исцрпена таа пациентка со неколку пати инвитро процедури, значи оставаме еден период од 2 или 3 месеци да се почека, па потоа за кое што време е она на веќе на таа терапија што јас ја спомнав што ние веќе ја даваме на нашите пациентки со намалена резерва, тогаш пристапуваме кон нова стимулација. Да, кон нова стимулација. Да. Во принцип, кај нас и законот е таков, не се препорачува инвитро на помалце на пократот период од 6 месеци, но да кажеме дека кај една млада жена може веќе после третиот месец, значи и на светско ниво, после 3 месеци да се почне со нова стимулација. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот, а доколку сме интересни за вас или сакате да ја контактирате Newborn Clinic, новиот центар за плодност или каде што ние создаваме живот, тоа е нивното мото, можете веднаш да се јавите на 02-2734-350, телефонскиот број исто така како што ви овозможува контакт со нив е 077-443-443 или директно на булеварот Борис Трајковски 44 во насока на населбата Драчево во Скопје се наоѓа Newborn Clinic или неколку метри од цементарницата во Скопје, а можете да ги контактирате и на глобалните мрежи и на социјалните мрежи каде што покрај совети можете и да закажете термин да се советувате или да прашате нешто што не ви е јасно од областта на гинекологијата, акушерството, ембриологијата или сето она што потпаѓа под репродуктивното здравје кај жената и мажот. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Г132 плюс Натурал. Ми го смени живот. Еве и зошто. Мокрев често. Особено ноќе станував по неколку пати. Најмногу ме плашеа болките и ургентниот нагон за мокрење. Бев под целосна лекарска контрола. Лекарот предложи терапија и доколку нема подобрување, операција. Но за среќа ми предложи заедно со нековите да го користам Г
132 плюс натурал зелено пакување. Секој утро пред доручек земав по една капсула Г и по извесен период почувствував голем напредок. Го решив проблемот со простатата. Болките престанаа, мокрењето се стабилизира. Сега се чувствувам здраво и редовно го конзумирам Г, зашто знам Г132 плюс натурал ми го смени животот. За да го избегнете оксидативниот стрес и да го подигнете имунолошкиот систем, за да се заштитите од преку 100 хронични заболувања и да го спречите напредувањето на слободните радикали кои се главни причинители на тешки заболувања, користете Г132 плюс, една капсула пред доручек, и пред вас имате сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмел. За убав ден и мирна ноќ. Гей Кидс ви го најавува новиот хит Ова не е шега, ова не е виц. Гей Кидс. ABCDG, попрашат се деца, болестите од това се плашат. По-добро вратило, после ночка, имунитетът ке е силен, као само речет. Гекица продуктът, здрави резултатът, ке ти даде си сила да продължи по пато. Ова не е шега, ова не е виц, за сите деца, пите Гекиц. За силен имунитет, за здраво детство, Гекиц. Продолжува Фактор Здравје денеска со темата која што ви ја нудиме, како да успешно инвитро, тема која што ви ја доближуваме преку гостувањето на доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер, дел од тимот на новиот центар за плодност Newborn Clinic. Понатаму, она што го споменав ти, што особено ми остави впечаток е предизвикот на вас, гинеколозите, акушери, да работите, односно да се зголеми таа доза или овариалната резерва која што полека, нели, кај секоја жена со текот на годините опаѓа. Што друго како предизвик во однос на оваа насока ви останува или ви стои како визија на вас? Визија на институцијата, би рекла. Ние планираме пак во контекст на тоа што предходно го зборев за намалената овариална резерва. Планираме, нели, ако се биде како што треба, ако ги исполниме условите и критериумите, нашата институција ќе стане дел од една студија на светско ниво за третманот на оваријалната, значи на малената оваријална резерва со помош на стем клетки. Значи доста се полага рачуни, доста, дака, пак ќе кажам, тоа е на некој експериментално ниво во светот, фаза, во многу значи почетна фаза. Третман на намалена овариална резерва со стем клетки. Тоа што значи? Тоа практично значи дека веќе жената нема да има горна старосна граница кога може да раѓа. Тоа значи дека жената ќе може да биде репродуктивна и после 40-тата може би, ако после 40-тата секако е намалена, но секако е репродуктивна и туку и после 50-тата. Значи нема веќе старост за една жена. Значи, жени ве 150 години ќе живеат, не мога. Па, добро, така е, тоа е, така се планира. Предизвикот, а ние мажите? Така се планира. Вие 200. Да се надеваме дека ќе влеземе во таа студија. Значи, треба да исполниме некои критериуми кои што ние веќе ги, да речеме, ги исполнуваме. И тогаш, тоа е предизвикот, тоа е убавината во целата работа, односно, тоа е научниот дел од целата процедура. Нормално се со на крајен резултат успех, односно бебе дома, значи на парот. Идејата е зошто да се зголеми таа овариална резерва, односно да нема веќе старосна горна граница. Затоа што ако веќе животниот век на човекот е продолжен на просечно 80 години, 85,
каде што веќе имаат убав квалитет на живот, зошто да не се продолжи, нели, и репродуктивното доба на тој на пар, односно на човекот, кога може квалитетно да живее просечно до 80 години, тогаш може и репродуктивното доба да биде, да се помести таа граница кон напред. Значи, тоа е дел од една така наречена антиейджинг медицина, значи репродуктивната медицина, затоа што заедно одат во прилог да се, продолжи младоста на човекот, односно на тој начин да се продолжи младоста на тој пар. Рековте дека, да? Слободно, слободно. Да. Рековте или она што уште еден впечаток ми остави од вашата претходна изјава дека жените, нормално се тие кои што се одговорни со овој процес кој што го правите во научната дејност, не е само практичната работа, туку тимот ваш работи и во научна дејност, да назначиме или сите оние парови кои што имале неуспешно инвитро или за прв пат прават инвитро, дека можат да се обратат кај вас во Newborn Clinic и работите со Фондот за здравствено осигурување. Тој аспект да не го испуштиме, односно да го нагласиме. Да, работиме, значи, во полето на инвитрото, односно во полето на биоподпомогнато оплодување, имаме склучен договор со фондот и може, значи, сите парови кои што се здравствено осигурани да го реализираат, да реализираат едно од методите и да биде тоа, нели, на терет на фондот. И по доста од, нели, до сега веќе доста од тие парови го реализирале тоа, да го искористиле тој ваучер што го добиваат од фондот. Значи, само со тоа што они поминуваат низ една комисија во фондот за здравствено осигурување на Македонија, каде што им дозволува, значи, да го направат инвитрото или им кажува што дополнително треба да направи. Да се направи. Дури и за второ бебе, фондот покрива, да, односно. Дури и за второ бебе, да. Дава до три обида. Ваучери, да. До три обида, значи, дава независно дали се работи за прва бременост или се работи за втора бременост, односно прво здраво дете родено и се, за секундарен инфертилитет, фондот дозволува да се даде ваучер. Јас да повторам уште еднаш за оние кои што можеби од овој момент сте со нас со Фактор Здравје, дека денеска зборуваме на тема како да успешно инвитро со доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер од новиот центар за плодност Newborn Clinic, и начинот на кој што можете да ја контактирате оваа институција се двата телефонски броеви 0774434443 и 02273535350, или директно можете да се обратите во Newborn Clinic на булеварот Борис Трајковски 44 во Скопје, во насока на населбата Драчево. Она што сакам уште да го споменам, дека Newborn Clinic е присутна и на социјалните мрежи, како и на нивната страница на глобалната мрежа www.newbornclinic.com.mk. Уште еден аспект, кога зборуваме за успешно инвитро, рековте дека многу од паровите несебично ги споделувате искуствата, па еве може и лично да ни кажете некој пример какви проблеми се среќавале паровите, односно сте имале проблем кој што сте го решиле во однос еве на миоми, некои проблеми кои што ги имаат прегради во матката и така натаму, бројни се тие, или со непроводни јајцеводи, што може да споделите или ева во оваа прилика да издвоите како интересно искуство или нешто што вашиот тим го решил на позитивен начин и сте имале успешно инвитро? Значи, една од причините за инвитро и најчеста причина за инвитро покрај анвулација кај жената е запушени јајоводи, популарно кажано, значи туберен фактор. И затоа и се прави, значи, инвитрото, затоа што едноставно е попречен патот каде што би се сретнале јајната клетка и сперматозоидот и би дошло до концепција. Во тоа е и фактички пред неколку децении примарниот фактор кој што довел до реализирање на инвитро процедура. Има доста проблеми, значи, доста проблеми кои што ги има, за жал, пак ќе кажам сега, секогаш што го зборам и со паровите кои што доаѓаат, се паѓа на терет на жената. Иако и ке мажите е голем процент. Апсолутно, еднаков е процент. Значи, еднаков е процент од 30%, да кажеме, кај жената, груби се овие бројки, 30% кај мажот, 30% не се знае причината која е, нели? Да речеме, на еднакви делови се поделени, некогаш е тоа и заедничко. Значи, малце од овде фали, малце од, нели, од машки фактор, малце од женски фактор и не доаѓа до спонтана концепција. Но, за жал, машкиот стерилитет послабо се третира. Значи, малку е познат третманот на машки стерилитет за да дојде до спонтана концепција. Инвитрото практично паѓа на терет на женскиот организам. Нормално. Не само заради тоа што жената дава јајна клетка, туку и заради тоа што жената ја носи бременоста. Значи, не само што јајникот треба да биде во едно оптимално здравје, да добиеме оптимален број на јајце клетки, затоа што е целата идеја на инвитро процедура, е да се добијат поголем број на квалитетни јајни клетки. Значи, не само поголем број... Квантитет. Да, не само квантитет, туку доволен број на квалитетни јајни клетки и да се добијат доволен број на
квалитетни ембриони. И идејата е барем и да се вратат, дел да се замрзнат за да остане во некој нареден потоа обид за повторно забременување. Отпаѓа на терен затоа што тука е и матката каде што тој ембрион треба да расте, нели, да се развива тој плод и потоа да се породи. Многу често патологијата се наоѓа на ниво на матка. Значи тоа се миоми кои што го отежнуваат процесот на инвитро, значи го попречуваат патот на развој на ембрионот. Како да го кажам, едноставно онаму каде што треба ембрионот да расте, плодот да расте, постои миом кој што не му дозволува доволна исхранетост, не му дозволува доволно простор за да расте и ја компромитира бременоста. Значи позитивниот резултат од инвитрото ќе биде искомпромитиран од една таква формација, значи бенигна формација како миом. Но не во секој случај ние се решаваме да хирушки интервенираме и да го отстраниме миомот, затоа што пак некогаш хирушката интервенција ќе направи поголема штета. Ќе направи лузна, зависно од хирургот и неговата техника на работа, ќе направи лузна, ќе искомпромитира циркулација многу повеќе и полошо отколку што самиот миом би ја компромитирал бременоста. Значи тоа е доста деликатна ситуација кога навистина искуството, само искусен гинеколог во оваа област ќе каже дали треба тој миом да се вади или не треба да се вади. Кога имаме на пример патологија на ниво на внатрешната празнина на матката, значи на ниво на ендометриумот, односно на кавумот, како што е полип, тогаш апсолутно мора да се извади тој полип, затоа што полипот едноставно нема да дозволи имплантација на ембрионот. Чим се формира полип, тоа е неквалитетно, да се закачи. Не може, тоа е неквалитетно ткиво, тоа се не е тоа ткиво за да прифати ембрион. Значи, обавезно, кога ќе се регистрира, значи, полип, обавезно се вади. Најдобро во вакви случаи кај што се бори за забременување, полипот се вади хистероскопски. И тоа е златно правило, значи. Со камера се влегува матката и под голо око, значи, под камера се вади коренот на полипот. Значи, не со обична киретажа, како што обично се прави кога ќе се регистрираат полипи, туку хистероскопско вадење на полип. Доста честа патологија што ја среќаваме е септум на матка. Тоа е мала преградичка во самата празнина на матката, која што и не мора да биде видлива на обичен ултразвучен преглед и која што станува видлива, односно се диагностицира после неколку последователни абортуси. Значи, стигнува до одредена гестацијска старост плодот, понатака заради инвитро расте ембрионот. Да, расте све, значи заради тоа што таа преграда е обично со недоволен квалитет на ткиво и таа преграда, како што кажав, и за миомот не дозволува механички тој плод да расте, да се развива. И расте до одреден момент и потоа доваѓа до изумирање на плодот, односно до исфрлување на плодот. Значи, ние ако веќе почнуваме со инвитро процедура и ако веќе ја диагностицираме таа преграда, еве и фондот кога ги спрема пациентите са, да им даде ваучер, бара 4D снимка на савниот кавум на матката, односно на матката заедно со кавумот, тој е празнината во матката. Затоа што ако веќе се види преграда, обавезно се оди прво на отстранување на таа преграда, исто хистероскопски, значи исто под со камера се влегува во самата матка и се тоа е едноставна интервенција, но сепак треба да ја направи гинеколог кој што е искусен во тоа, односно се обучил во таа техника, се сече таа преграда и после тоа доваѓа до успешно забременување и до успешно носење на бременоста, што е многу поважно. Не е само нели да биде инвитрото позитивно, туку позитивно инвитро е кога ќе се роди бебето здраво и право. Така да има доста патологии кои што, значи, не е тоа само еден аспект што ние го гледаме на репродуктивни органи, туку повеќе аспекти. Не е само да се добијат ембриони, туку тие ембриони треба да имаат место и каде да растат. Многу често, значи, пошто веќе медицината, најмногу во гинекологијата се развива во овој дел, во репродуктивната медицина. Тоа е со огромни чекори од и напред. Секоја година има нови студии кои што нови видици на нас гинеколозите ни отвараат за третирање на неплодност. И после велите само на жените им е тешко, а вам гинеколозите? Па добро, жени гинеколози. Да, дополнително. Дополнително, да. Значи се покажа дека фактички најголем предизвик на инвитрото е да се добие квалитетен ембрион и да тој ембрион да одговара на рецептивност на ендометриумот, односно на самата празнина, сега што збориме цело време на матката, да го прифати тој ембрион за да, популарно кажано, нели, за да тој може да се закачи, односно да се имплантира, да се храни како што треба и да се развива. Тоа е во сега најголем гестацијски недели. Ете така, тоа е тој најголем предизвик сега во тие први денови на имплантација кога треба и тоа е многу интересно што треба да одговара
ендометриумот на развојот на ембрионот. Тоа е веќе една игра која што се случува на клеточно ниво и каде што исто така е предизвик на од еден научен аспект како да дојде до подобрување, односно како ние да знаеме да ги нивелираме тие фази на развој на ендометриумот со фаза на развој на ембрионот. И за крај на овој разговор уште еден аспект, дали оние пациентки кои што имаат инвитро може да ги следите вие, односно во текот на 40 гестациски недели својата бременост да ви ја препуштат вам лично и на вашиот тим? Апсолутно. Јас пред се сум гинеколог акушер со, да кажам, веќе 13 години специјалистичко искуство, иако мојата, да кажам, потесна специјалност е инвитрото. Кај нас и оние што оствариле позитивна концепција, односно позитивен резултат од инвитрото, ја следат бременоста во нашата институција, а исто така има доста пациентки кои што доваѓаат и за други гинеколошки проблеми или трудници или за следење, што затруднеле, што немале што проблем следете, со репродуктивното здравје, со неплодност, да. Ви благодарам многу за денешното гостување. Поздрав до вашите колеги и побрзо повторно се видиме во Фактор здравје. Благодарам и се надевам дека брзо ќе се видиме. Да, на мое и пред се задоволство на публиката, доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог, денеска беше гостинка во Фактор здравје, а потсетување дека неа и незиниот тим во Њуморн клиника можете секојдневно да ги контактирате на 02 2734350 и 077 443443 или директно на булеварот Борис Трајковски, број 44 во насока на населбата Драчево во Скопје. Ви благодарам за вашето внимание и поздрав до утре.